Најпознатиот василичарски оган во регионот утре по 30-ти пат повторно ќе се пали во населбата Железничка во Штип. Иако по одбележувањето и годинава ќе биде во пандемски услови, организаторите тврдат дека на традицијата ништо нема да и недостасува. Сѐ е спремано за утрешниот ден Василица, ќе има палење на суварски оган тука, на железничка станица, така да сѐ е по најдоброто и очекуваме да помине сѐ како што треба. Утре веќе сите ќе се збереме тука, ќе се пале оган. Оганот ќе се пале во 19 часот, почнува со некаде околу 6 часот, 18 часот се почнува со програмата. Во кршење на славскиот погач е во 18:30, во 19 часот е палење на сурварски оган, кумо во кој ќе се падне паричката, таа е за наредната година кум. Населбата Железничка секоја година на 13 јануари е место каде доаѓаат стотици граѓани од Штип, но и околните градови, а на истиот ден овде се и многу познати политички имиња. Ние, наши го повикаме градоначалникот на град Штип, сите политички партии се повикани и така да дали ќе дојде, тоа е нивно, ние нашата должност како граѓани на урбана заедница ги повикаме сите. Според организаторите, во име на традицијата, утре се поканети сите што го почитуваат овој ден, без оглед во кој дел на градот или на државата живеат.